Interesno. Почитувани пријатели, здраво! Ова е видеото за резултатите кои ги доби во врска со ДНК тестот. Инаку, за тие кои ме гледат прв пат, јас сум Ратко од Битола, живеам во Австралија. Пред неколку недели направив ДНК тест и денеска само што ми стигна резултатите во имејл. Инаку, за сите кои се интересират за овој тест, јас го купив онлайн од ancestry.com. И ме кошташе негде околу 120 на долари, така нешто отприлика. Тестот иди во кит, значи мало шишенце во кое треба да се стави примерок од уста, се враќа назад и одзема негде околу 6 до 8 недели за да ти известат со резултатите. Сега да ги погледнеме моите резултати. Еве го ДНК Ancestry, одиме на Explore, Open. Ева, здраво, Ратко. Најголемиот дел од мојата ДНК историја се базира 49% на Балканот. Балканот сите знаеме кои држави, са точно конкретно во држава не оде, току дали само Балканот. На второ место, али ова е само прилично, тие не може точно да утврдат точно која земја, но регионот може да го погодат од кај што се твоите дамешни предци. На второ место пиши регионот Грција и Албанија со 44% и пиши на крајот после три други региони. Да видиме понатаму, да видиме шо вели повеќе за тие региони. На прво место вели од Балканот 49%. На второ место со 44, значи негде се шансите 50-50, со 44% вели го спомнува грчкиот и албанскиот дел. Е сега, ова што гледате под него е по-конкретно, значи којто е грчкиот и албанскиот дел и по-конкретно од кој регион се базира историјата на твојата ДНК. Значи на второ место, гледате зелената точка до Грција и Албанија, значи дека ова е грубо кажано овој регион. Али второто, кое со зелена точка и со испрекината линија од околу, тоа значи оди малце по-конкретно во кој регион се спушта твојата ДНК. Во тој регион спаѓа Албанија, Северна Грција и така наречената Северна. Јас и многу други си ја викаме Македонија и секојаш така ќе ја викаме. И сега кога кликнам на тој дел, еве точно кој е регионот на Грција, Албанија и Македонија. Значи, ти вели дека ти од тука, предците твои се тука негде, само не може точно да прецизира во ова точка. Али имам уште една подточка во која точно прецизира од кај се предците. Значи, ако се вратиме назад, одиме едно подолу, значи имаме уште помала зелена точка и со испрекината линија од околу, што значи дека ова е најголеми се шансите за овај да е делот од кај што се твоите најблиски предци. Значи, овај делот, најмалата точка зелена, со испрекината од околу, тоа е регионот кај што се смета дека со најголеми шанси се твоите најблиски предци. Значи, тоа е западно-централна Македонија. Значи, 44% од овај тест западно-централна Македонија. И сакаво кликнам на него, ме носи во точно регионот од кај се моите најблиски предци. Значи, ако одиме уште малце да видиме за што се работи тука, еве овде можете да видите дека тестот за моите најблиски предци е од Костур па негде до Скопје. Што значи дека е точно, пошто моите најблиски предци се од егејскиот дел на Македонија или поточно од Костурско, баба ми, прабаба ми и другата прапрабаба, сите тие ми се од Костурскиот дел на Македонија, вклучувајќи ги двете страни, и од дедо ми, и од баба ми. Значи, ове се предците за кои јас имам информација од кај си и од кај потекнуват. А иначе, овај тест со ДНК, со примерок од устата, вајда тие сметат, да речем, од 500 години до 1000 наназад. Значи, ова е тој регионот на кој му дават најголеми шанси од кај се моите предци. Ако се вратиме назад, со жолта точка, Балканот му дава, значи ова е пак грубо. Точката во боја е груба, груб регион од кај се твоите предци. Балканот, вели 49,
и нема други подточки. Е сега интересно тоа е со второто, Грција и Албанија, значи грчкиот регион и албанскиот регион, значи тука му даваме најголеми шанси. Е сега има подточки тука. Првата подточка е Албанија, Северна Грција, а која е Северна Грција? Егејскиот дел на Македонија. Егејскиот дел на Македонија и Македонија. И најконкретна точка со најголеми шанси пак му го дават на тој дел кој сега моментално гледате и е точно на место, бидејќи предците кои јас ги знам се точно токму од овој регион. Потоа вели Северна Италија 4%, не знам дека имало нешто и таково во мене, Источна Европа и Русија 2% и Балтикот вели 1%. Исто тука има интересна работа која, ако некој направил ДНК тест од друга земја, да било од било каде во светот, и ако имате некаква допирна точка со ДНК-та, ти ја пушта неговата слика и ти вели дека овој ти е 4., 5. или 6. брачец. Значи...